Во рамки на проектот „Музеи за сите, музеи за понесување“, кој се организира во партнерство на Националната установа Завод и Музејот Битола и Роднокрајниот музеј од Књажевац, денеска во Битола се одржа првата средба. Со реализацијата на овој проект, музеите ќе бидат подостапни за сите граѓани, а со најголемо внимание посветено на маргинализираните групи во општеството. Со размената на искуства помеѓу музеите од регионот, целта е да се дојде до најдоброто решение во однос на достапноста на музејот за сите граѓани. Obzirom da smo mi ustanove i institucije koje rade za zajednicu. Со оглед на тоа што ние сме установа и институција која работи за општеството и чувањето на националното културно наследство, доста важно е да овозможиме тоа да биде достапно, разбирливо и пристапно за сите. Ние во последните неколку години тргнавме најпрво да ги согледуваме нашите проблеми и нашата неспремност да се соочиме со новите задачи. Морам да кажам дека тоа беше чекор по чекор и се вклучивме во еден систем на обуки кој не става во една нова позиција. Учесниците на денешната средба имаа можност одблиску да се запознаат со практичниот дел од оваа работилница и со изработката на тактилни слики, модели и мапи. Takođe sam tu da bi pomogla u razbijanju nekih Исто така сум овде да помогнам во разбивањето на предрасудите поврзани со тоа што е тоа инклузија, што е достапен музеј, односно сите заедно на Балканот да направиме еден исчекор од пасивна во активна позиција во општеството, да ги направиме достапни нашите институции, галерии, музеи и така натаму. Како дел од проектот „Музеи за сите, музеи за понесување“, финансиран од Балканската музејска мрежа, во наредниот период ќе се реализираат голем број на работилници и програми во однос на достапноста на музеите. Ние сме трите, јас и координаторката од Књажевац и колешката која што е денес тука од Сараево, Татјана Мијатовиќ, членови на Балканската група за пристапност, која што е формирана на ниво на Балканот. И ние работиме интензивно во последните неколку месеци, и така ќе продолжиме во наредните 4 години, со единствена цел да овозможиме навистина музеот да биде за сите. Националната установа Завод и Музејот Битола во наредниот период планира музејски поставки на различни локации, како во градот, така и во околните населени места, со цел да бидат вклучени сите заинтересирани кои сакаат да се запознаат со она со што располага музејот. Оние кои што порано не можеа да дојдат, да му овозможиме да можат да ги согледаат предметите, артефактите, сѐ она што го имаме и да ја направиме целата музејска поставка до нив, да ја приближиме до нив. Во наредниот период Заводот и музеј ќе го распише тендерот за набавка на помагала за лицата со инвалидитет, со што целосно ќе бидат надминати физичките бариери за посета на музејот.